Дисциплинската комисија при Првата футсал лига на Македонија реши прекинатиот натпревар Астиво Шкупи, кој на полувремето гласеше 2 спрема 3 во основа на гостите, да се одигра како продолжение, односно да се доигра само второто полувреме. Натпреварот поради славеничките бакли на навивачката група Ултра Банда беше несакајќи прекинат од густиот дим кој никако не се повлекуваше. Токму снимките од камерата на Ирис телевизија беа пресудни да нема парична или друг вид казна за Астиво, бидејќи со нашите кадри приложени до комисијата се покажа и докажа дека нема инцидент, туку дека прекинот е несакајќи од димната завеса на славеничките бакли за шестгодишниот јубилеј на Ултра Банда. Со еден збор, второто продолжение започна со истата судиска двојка, Доне Ристовски, Боби Величков, и со резултат 2 спрема 3. Гостите беа во комплетен состав, додека Астиво беше значително ослабен поради недоаѓањето на неколку стандардни првотимци кои имаа работни обврски. Домашните играчи уште во почетните минути постигнаа гол и го израмнаа резултатот на 3 спрема 3. И тоа беше сѐ од играчите на Астиво. Гостите, како да се налутија, се разиграа предводени од репрезентативецот Левески и капитенот Сулеймани, просто везеа по теренот и постигнаа дури пет голови. За конечен резултат Астиво Шкупи 3 спрема 8. До крајот на есенскиот дел престои одигрување уште на последното коло, во кое екипата на Астиво ќе гостува на тимот на Црна Река во Кавадарци.